Фондот за здравствено осигурување на Македонија соопшти дека 11.902 осигуреници досега ги искористиле електронските услуги на порталот на фондот, со кои на брз, лесен и ефикасен начин ги оствариле своите законски права без притоа да мораат да доаѓаат на шалтерите на фондот. Сетот електронски услуги фондот ги воведе во рамки на унапредување и олеснување на комуникацијата меѓу фондот и осигурениците, фирмите и здравствените работници. Од воведувањето на електронските услуги, осигуреници, овластени лица и здравствени работници ги искористиле овие електронски услуги и поднеле барање од своите домови или работни места по електронски пат за остварување на одредено право. Најкористена електронска услуга е за заверка на ортопедски помагала, која 9508 осигуреници ја искористиле и поднеле документи преку матичните лекари и лекарите специјалисти по електронски пат. Потоа следат извештаите за спреченост при работа и предлог за оцена на привремена спреченост за работа. Придобивките од електронските услуги кои ги воведе Фондот за здравствено осигурување се бројни и за осигурениците и за фирмата и за здравствените работници, при што нема трошење на време и финансиски средства за да се оди до подрачната служба на фондот. Можноста за увид во сопствениот предмет, дали тој е позитивно или негативно решен и кога ќе биде извршена исплатата доколку се работи за рефундација на средства, е исто така една од бројните придобивки од електронските услуги. За поедноставно и точно информирање кои се потребните чекори и како да се користи електронската услуга, фондот изготви видео туторијали кои се краток и едноставен водич, како чекор по чекор за начинот како да се користат електронските услуги на фондот.